Каде се разидоа министерот Љупчо Николовски и претставниците на иницијативниот одбор на оризопроизводителите, па не дојде до средба или присуство на вторите на состанокот организиран во Мултикултурниот центар во Кочани. Организаторите велат дека биле поканети, но не дошле. Од иницијативниот одбор пак дека наместо во Облешево, со нив министерот бил на партиски состанок со исполитизирани производители. Поради тоа најавуваат дека наредниот вторник над 1000 земјоделци од Кочанско ќе го блокираат патниот правец Штип-Кочани. Јас во четвртокот се јавив во кабинет на министерот и ни беше кажано дека таа средба ќе се оствари. Средбата, значи, наместо со земјоделците, тоа оди на партиска трибина во Кочани, во мултикултурниот центар. Од иницијативниот одбор се децидни, бараат одложување на откупот до јуни, со што ќе се создадат услови со ковид мерката да бидат опфатени повеќе земјоделци. Поради последниот бран покачување на ѓубривата, бараат оризовата арпа да се продава по 40, а белиот ориз по 80 денари. Зелената нафта не е дадена. Покачување на цената. Ние со 17 денари не можеме. Ние со овие цени, верувајте дека не можеме, не може да ги посееме оризите. Според првичните проценки на оризопроизводителите, од овогодишната реколта се откупени околу 7 тони, додека во амбарите складирани остануваат речиси 18.000 тони.